Оваа база е еден вид на борба помеѓу новинарот и институцијата или институциите, затоа што по година и половина ние конечно имавме производ кој што во себе всушност содржи информации само од државните институции и тоа информации кои што би требало да ни бидат достапни, но во овој случај не беа. Сепак успеавме да го направиме тоа да овие информации станат достапни за јавноста бидејќи самите институции овие информации би требале да ги споделуваат јавно. Би завршил со порака една до колегите дека никогаш не треба да се откажуваат во потрагата по оние информации што сметаат дека треба да бидат јавни, дека треба да ги имаат, а институциите не им ги даваат. Сосема ми е јасно и овој пример можеби најдобро покажува дека често стравот е дека токму поради тоа чекање и долг процес приказната ќе изгуби својата актуелност и дека да ги добиеме податоците на крај нема да имаме ништо. Оваа приказна би сакал да биде ви како пример дека упорноста секогаш се исплати и би сакал да подсетам дека другата страна всушност секогаш се надева дека вие ќе се откажете. Благодарам.